Продолжува акцијата за уредување на сите населби во Штип. Втор ден екипи на јавното претпријатие Истар се на терен во Балканска, Македонка и Чардаклија, каде се работи на пролетно разубавување. Активностите се состојат во косење на сите зелени површини во овие три урбани заедници, косење на стадионите, косење на гробиштата во населба Чардаклија. Исто така имаме фарбање на сите клупи во овие три населби. Исто така, од јавното претпријатие Истар најавија и поставување на нови корпи за отпадоци во сите три населби, со цел подобрување на хигиената. Во меѓувреме, јавното претпријатие Стипион пак заврши со замената на 50-тина живини светилки со нови лед штедливи, кои ќе донесат бенефит за сите. Периодот, времетраењето на овие светилки е далеку подолг во однос на живините светилки. Тоа е едната работа, а другата работа што е потрошувачката многу помала. Претходната недела екипи на двете претпријатија завршија со уредување на населбите Сењак и Дузлак.